Кога отидов да работам во текстилна фирма, првото што го видов е дека 100 жени во пауза од 20 минути чекаат на ред да го земат клучот за единствениот тоалет, да влезат во тоалет, па да јадат, за потоа да продолжат со работа. Значи, ниту дозволени 30 минути, ниту услови во тие 20 минути да ги правиш основните физиолошки потреби. Сведочевме низ годиниве на најразлични скандали кои што беа врзани со текстилните работнички. Знаев некои од приказните ги знаев и претходно. Например, знаев за тоа стапчето дека постои како еден елемент со кој што се контролира кој оди во ВЦ и колку треба да остане, нели? Само едно стапче има и тој што го има стапчето може да оди во ВЦ во тој даден момент. Не знаев колку пари кошта ако се надминат тие 2 одења во ВЦ. Дознавме дека биле некои 40 денари тогаш кога почнавме да работиме. Марија, ти ги знаеш правилата. Имате 2 одења дневно во тоалет и само една од вас може да биде таму. Мете ви го стапчето, организирајте се некако таму. За секој екстра одење во тоалет ќе ви одбиеме од плата по 40 денари. Тоа е. Баш ни споделуваа колку се сочувствувале, колку се расплакале, колку така имале баш на силни емоции за сето тоа. Тоа беше видливо дури на снимањето. Значи посебно кога го снимавме првото кратко филмче насловено Сања, значи имаше буквално емоции, односно реакции кои што ги снимавме меѓу работничките. Дали расплакани очи или некои тажни експресии кои што навистина беа реалност, не беше тука ништо нити глумено, ни слично. Овие филмови и приказни се важни затоа што работничките права не се специјална тема. Тие се основни човекови права. Ставени во еден ќош на невидливост, ваквите основни човекови права не смеа да останат во тој темен ќош. Мора да се извадат на виделина сите работи кои што представуваат кршење на работничките права, за да можеме јасно и гласно да зборуваме за овие работи да се променат и во иднина да се почитуваат работничките права. Особено кога зборуваме за текстилната индустрија, станува збор за илјадници жени кои секојдневно работат во услови на несигурност, страф и економска зависност, а нивните приказни ретко добиваат простор во медиумите. И токму филмот како визуелен и емотивен медиум ни овозможи да пристапиме кон темата на начин кој оди подалеку од бројки и статистики, да покажеме човечки искуства и приказни, стравот и последиците од системското прекршување на работничките права. Само што имавме состанок со раководството. Назад сме со роковите. И одма да ви кажам, највеќе е до вас. Мрзливи сте и спори. Ке треба да го надокнадите ова. Денес ке работиме до 10. Шефица, сабота е и ние имаме животи. Ако не ви одговара, не ви е вратата. Ајде сите на работа, времето тече. Вака историски гледано, филмовите кои што се занимаваат со таа тематика, социјални филмови, филмови за работнички права, се низ историјава биле многу битни и многу значајни за целото движење, затоа што преку филмот, например, можеме да раскажуваме емотивни приказни кои ќе бидат јасни, ќе ангажираат емоциите на гледачот и ќе допрат на некој начин, ќе дојдат блиску до таа поента која што сакаме да пренесеме, а во суштина тоа е зголемена свесност за тие социјални неправди.
инспирација ми беа за тие првите, нели, приказни, ми беа неколку текстови новинарски на една наша авторка, мислам дека се викаше Кристина Божурска, ако се сеќавам, која што интервјуирала и имаше неколку приказни за работничките, за текстилните работнички на Истокот, кои што стварно беа шокантни во некоја смисла, беа стварно мотивирачки беа за да се напише сето тоа. А другата приказна имаше малку поинаков тек. Се одлучивме да речам да употребиме и една филмска иронија тука, затоа што јас сум обседнат со тие некои споеви навидум невозможни, нели, во нашево општество. Инспирацијата ја влечам од еден настан кој што го гледав пред неколку години беше, организиран од некоја невладина организација. Гостуваа наши уметници во фабрикиве. Темата беше работнички права и имаа своји перформанси, некакви инсталации, уметнички концепти. И мене тоа ми изгледаше абсурдно, искрено да видам. Не сум сигурен колку им помогна тоа на работничките, мислам дека на сите им помогна, освен на работничките. Со овие филмови сакаме да допреме до повеќе слоеви на општеството и до различна публика. Првата очигледната публика е јавноста, на која што е потребно да повторно да се реактуализира едно прашање кое што поради склоп на околности е ставено во степенот на нормализирање, односно прекршувањето на работничките права е нормализиран проблем во Македонија до тој степен што стадува невидлив. Ние со сакаме повторно да го направиме видлив проблемот на прекршувањето на работничките права кај генералната јавност. Второто на кој наменат овие филмови се институциите кои што треба поревносто да работат во заштита на работничките права и да се потсетат дека работничките права се всушност основни човекови права. Улогата на Види Вака како медиум и како растажувачко студио во оваа ситуација не е само во неговата креативна функција, односно лежи во јавниот интерес и јавно прикажување на работите кои што понекогаш се невидливи, меѓутоа се случуваат и не се адресирани во општеството. Значи, соработката најпрво со Види Вака, значи веќе имаме соработувано на неколку проекти, кои што сите од нив обработуваат теми за ранливи групи, маргинализирани групи. Навистина ми значи оваа ангажираност и тоа што сме го постигнале. Конкретно за овие и лично и професионално баш би го споила во едно, бидејќи емоциите кои што овие филмови ги побудија кај публиката е нешто непроценливо. Работничките беа среќни што се дел од некаков процес кој што зборува за нивните проблеми, нели, тековни. Морам да признам за среќа тие работнички кои што играа кај нас во тие две филмчиња, за среќа работеа во фабрика која што добро се грижи во тој даден момент за нив, меѓутоа како што кажав, поголемиот дел од нив се дојдени од други места, работеле и во други фабрики, каде што сведочеле за многу посурови, значи имале многу посурови услови за работа и едноставно беа среќни што ќе може да се прозбори за тоа. Ништо можат ете ако ништо друго, барем на камера да изгледа дека стигаат до таа правда која што им е на нив со години веќе наназад, нели, заслужена или би требало да им биде, нели, веќе сервирана. Имаше и некои интересни моменти, шефицата која што е, нели, лошата, да кажам, негативецот во самата приказна, ми кажа дека ја сретнала некоја жена во некој од овие супермаркетиве и ја нападнала како лоша
лоша шефица во фабриката и она се правдала бидејќи она е актерка, се правдала, ама не чека, јас сум актерка, не ни поверувала дека е актерка. Во процесот на подготовка, во процесот на припреми за снимање, нешто што беше и за нас, да речам, малку можеби изненадувачки, можеби до никаде очекувано, и дека ни беше проблем да најдеме локација за снимање, зашто ние требаше да снимаме нели во реални услови, во реални работилници, така да имавме за жал проблем да добиеме нели одобрување или простор за соработка со сопственици на текстилни, да речам, работилници, но на крај ве најдовме сосема адекватно, да речам, и место и текстилна фабрика која што работи во одлични услови, каде што работничките се навистина задоволни, што веројатно е не така чест случај. Пристигнуваа пријави за неплатени или неевидентирани прековремени часови на работа, неисплатени плати и придонеси, прекршување на правото на боледување и одмор, како и за директни притисоци врз работничките да молчат и да не се жалат. Имаше и сведоштва за лоши и небезбедни услови за работа, особено кај жени кои работат долги смени без соодветна заштита. Главната работа што сакав да ја почувствува гледачот е на своја кожа, нели, додека го гледа самиот производ, емпатично да кажам, да се спои со визурата на тие работнички, со таа неправда која што ги гази постојано.